Вчера истрагата почна, аз информациите ги знам од министерот за внатрешни работи, под раководство на надлежен јавен обвинител, заедно со полициските служби, беше направен увидот на лице место со сите техникали поврзани околу тоа. Возачот беше во свесна состојба, уште вчера се направени разговорите со него. Веројатно, заради начинот на пристап во истрагата, оставено при спивање, пак ќе продолжат разговорите. Предпоставувам дека возачот е лицето кое што може да даде сериозни информации, но и самите повредени, од која ќе помине првиот бран на главниот аспект, а тоа е грижата за здравјето на сите, веројатно истрагата продолжува. Штом ќе ги соопштат, штом ќе ги заокружат сите необходни информации, ќе ги споделат со јавноста. Знам дека не само семејствата и на загинатите и на повредените, туку и сите ние граѓаните сакаме информации за тоа што всушност се случило и верувам дека тоа ќе се случи многу брзо.